Оризопроизводителите од Кочанско на протести излегуваат во вторник. Со земјоделската механизација ќе го блокираат патот Штип-Кочани. Бараат исплата на субвенциите пред стартот на сеитбата, но и повисоки откупни цени на оризовата арфа и на белиот ориз, како и на времено чистење на каналите и пуштање на водата за наводнување. Премиерот Зоран Заев денес од проби Штип и порача дека знае за нивното незадоволство и им најави дека се работи на проблемот за исплата на субвенциите. Државата е финансиски ликвидна, верувам дека навремено ќе се завршат сите постапки за да може субвенциите навремено да се исплатат, заради тоа што наша тенденција е да ги пуштаме навремено, да им помогнат на граѓаните тогаш кога им треба, и верувам дека овие денови ќе се решат оние административни проблеми кои што постојат за да се исплатат субвенциите. Иницијативниот одбор за спас на оризопроизводството не го откажува протестот и покрај ветувањето на премиерот од иденојвете се реши проблемот со субвенциите. Тие велат дека ова е само еден од проблемите. Во моментов откупната цена е многу ниска и се движи од 17 до 20 денари за килограм. Со оваа цена 50% поръчените ќе останат непостојани на 23 како иницијативен одбор со заеднички сили со синдикатот, ќе имаме протест со блокада на патот Штип-Кочани со почеток во 10 часот. И апелирам до пратениците од ВМРО ДПМН и од СДСМ да испаднат и да го поддржат овој протест. Оризопроизводителите очекуваат на заедничка маса да седнат со министерот, а го канат и премиерот. Во спротивно, патот Штип-Кочани ќе го блокираат секој втор ден.